Пред Божик сточарите ги угоија прасињата. Нема кој да ги купи, се жалат одгледувачите. Наместо да тријат раце од продажбата пред празниците, тие дома се враќаат разочарани, зашто интересот за купување годинава е послаб од кога и да е. Нема шанса да се продае. Те прасињата ги зема сите и па си ги враќам назад. Даа ги по 1500 динари и тоа ни е. Четири донесуваме, две продадуваме, две оставиме. Па до пазар. Последна надеж на одгледувачите на прасиња им се пензионерите, зошто ако не се тие, нема да се продаде ништо. Едино ако земе некој пензионер. Иначе оние вработените, земјоделието е на нула. Ориз, скаца го градот, нема по пет вреќи од декар, шест вреќи. Тоа е, не може да се поклопе анџах за комбањо, а не за него. Така тешко е, ама некој пензионер може да земе, а друг не доаѓа во обзир. Поради слабиот интерес, сточарите од Чешиново Облешево се крајно разочарани. Годинава не можат да покријат трошоци ниту за храна, па така креваат раце од се. Ако се продават, продават, ако не, за Нова година ќе ги шуриме, ќе ставиме во фрижидерот и нека јадат децата. Ваквата ситуација сточарите од Чешиново Облешево ги доведува до очај, иако овде се наоѓа единствениот сточен пазар во регионот. Тие тврдат дека времето на полнење на фрижидерите со месо пред празниците помина, па така свинчињата ги заменуваат со по некое парче месо. Вкупно околу 2000 прасиња од регионот, наместо новогодишен и божикен ручек, ќе станат свињи и проблем за свињарите.